Регионот ја бележи најцрната недела од почетокот на ковид-пандемијата. За само 4 дена на инфективното оделение во Штип починаа дури 5 пациенти. Инфекцијата со COVID-19 во периодот од 17 до 20 септември била кобна за по 2 пациенти од Штип и Делчево и еден од Виница. Ова е најцрниот биланс во една седмица од почетокот на епидемијата во Штипската болница, каде моментално се лекуваат 40 пациенти. За сега, единственото објаснување што го кажуваат инфектолозите е тоа што пациентите се хоспитализираат во тешка состојба. Не би можел да кажам зошто доцна доаѓаат. Информира Ален Георгиев, директор на клиничката болница од Штип. За разлика од пред 20-тина дена кога во болницата се згрижуваа главно пациенти од Штип, сега доминираат заболени од Делчево, а последните денови и од Кочани. Во тек се анализи и планови за воведување евентуално на нови мерки за спречување на понатамошното ширење на вирусот. Тука сакам да посочам дека наша стратегија и цел е навремено да воведеме мерки кои директно ќе влијаат на сузбивање на ширење на вирусот. Целта е да се избегнат евентуални рестрикции на движењето или мерки кои што повторно би ја закочиле економијата и целосно би не затвориле во нашите домови, но доколку тоа биде нужно, тоа секако дека ќе го направиме. Една штипска конфекција е затворена по појава на 5 позитивни случаи меѓу работниците со симптоми на коронавирусот. Конфекцијата производството го прекинала по препорака на епидемиолозите од Центарот за јавно здравје Штип. Станува збор за конфекција со 80 вработени и според најавата на собственикот нема да работи 2 недели со цел да не се шири вирусот.